петок 18 јули, најновата урнебесна комедија на Солза и Сме со наслов Перо Малеро. Режијата е на Александар Димитровски, а представата ќе се одигра во Хераклеја со почеток од 21 часот. Ова е според текстот на познатиот француски комедиограф Жан-Батист Молиер, Жорж Данден, во наша преработка, преадаптиран. И стварно се забавуваме додека пробаме, затоа што стварно човекот е Малер. Стварно многу му е тешко и при крај сме со подготовките и чекаме да дојди премиерата и сите битолчани, сите кои што го сакат нашиот хумор да дојдат во Хераклеја, знаат дека Хераклеја е посебно место и посебен некој дух си се носи низ тој простор и одвај чекаме да дојди. Ние сме, нели нашата екипа, на почеток на вашата проба и актерите можеме да ги забележиме во интересна костимографија. Значи, не откриваме точно што ќе видите. Значи, имаме една точка пред представата, што нема врска со представата. Па, ете, нека ги копка луѓето што ќе дојдат да видат што вака со алтернативно нешто. Па, ете, јас сакам да кажам дека влезници можат да набават на денот на представата на Хераклеја. Можеме во овие 2-3 дена може да има штант на Широк Сока кој што сака да си набави карти. Цената е 120 денари. На мое задоволство, знам дека вие едве чекате да го чуете кумбата кој што е домајне, меѓутоа ќе му го препуштам микрофонот и ќе ве покани сите на најновата урнебесна комедија на Солза и Смеа која што навистина не смеете да ја пропуштите. Повеќе. Значи ве покануваме сите да дојдите на најновата урнебесна комедија на Солза и Смеа, тако звана Перо Малеро, која ќе се одржи во петок, значи на 18-ти, со почеток во 21 часот во Хераклеја Гуре.